70-тина настани од културата за 70-тина дена од сите области на културните дејности со бројни посетители и анимирање на многумина кои во културата го вложуваат својот потенцијал и својата креативна моќ. Вака би можеле накратко да го сублимираме крајот на Кавадаречката културна есен, која синоќе беше окончана со изложба на уметничка фотографија на Димитар Чунговски Чунга и концерт на труба на Златко Јованов од Кавадарци и неговите пријатели. Директорот на Домот на културата Владимир Темков, шефе кој е главниот двигател и аниматор на културата последниве години во Кавадарци, и овој пат успеа да ги спои уметничката фотографија и музиката. Тоа се две различни уметности кои имаат заедничка нота, откривањето на внатрешниот свет кај секој индивидуален посебно. Кавадарчка културна есен пред 10 години започна како скромен проект, проект во кој што имаше околу 3 до 4 настани, измешани од драмската уметност, од музичката уметност и неколку настани од ликовната дејност. Да денес сето тоа прерасне во манифестација која што трае веќе 70 дена и на која што се поместија повеќе од 70 настани од областа на културата. Ова година овие настани беа поместени во четирите дејности кои што Дом на култура ги има во својата годишна програма, и тоа е сценско-музичката дејност, ликовната дејност, издавачката и театарската дејност. И да ви кажам, мислам дека ние успеавме со она што ни беше зацртано како програмска активност и на граѓаните на Кавадарци понудивме многу настани, како од собствена продукција, така и настани кои што го одбележуваат културното живење на Македонија па и на Европа. Вечерва сакаме да кажеме дека затвараме нешто. Јас мислам дека нас не учеа да затвараме, нас не учеа да отвараме. И правиме пресек ова вечер на се она што се случило на еден збор кој што значи Кавадарчка културна есен, ама вече утре продолжуваат настаните и наредниот ден и така се до крајот на годината, кога ќе направиме еден пресек што се случуваше во 2016 година во Домот на културата. Изложбата на уметничка фотографија на Димитар Чунговски Чунга, кој е еден од најзначајните македонски фотографи, предизвика голем интерес кај Кавадарчани. Тој, да подсетиме, не се води од промислата дека значењето на авторот не се мери според бројот на создадените фотографски творби, туку според творечкиот замав и уметнички ефект. Ми представува голема чест, значи што се вечерва сите присутни во толкав број. Морам да на почеток да се заблагодарам за целата ова организација на ова изложба, на луѓето од Домот на културата Иван Мазов Клим од Кавадарци, особено на нашиот пријател господинот Темков. Значи, ние, како што каже и тој, имаме соработувано и предходно на повеќе групни изложби во областта на фотографијата. Исто така можам да кажам дека ова колекција, како што слушнавте и предходно, е составена од 42 фотографии со кои сакам да се представам, значи, самостојно. Во изработката на цел овој концепт беа вклучени повеќе луѓе, значи не само јас како автор. Тука морам да ги поздравам и тројцата мајстори на фотографија кои дадоја свое мислење за целата ова поставка. Двајца не се, значи, од Република Македонија, значи се од Србија, господинот Зоран Ѓорѓевиќ и господинот Драгослав Мирковиќ. А особено благодарност треба да упатам до нашиот добар пријател од Куманово, господинот Душко Јовановски. Концертот на Златко Јованов, актуелен директор на Основното музичко и балетско училиште Лазо Мицев Рале, се одржа во големата сала на Домот на културата. Трубата, која е негов инструмент, Јованов успеа сите овие години да ги всади како омилен инструмент на многу генерации ученици во Кавадаречкото основно училиште за музичко образование, кое пак потоа завршија средно образование и факултет и сега се вработени во некоја институција или пак лебот го вадат токму од трубата. Горд на тоа, потврда Златко имаше и кај неговиот голем пријател од Кавадарци исто така, но кој многу години живе и работи во Скопје, се работи за Љупчо Коскаров, голем професионалец на труба, наш човек, поранешен директор на Македонската филхармонија и Средното музичко училиште Илија Николовски Лујо од Скопје. И прифаќаат звуците на трубата, љубовта
И така да во моментот кога во нашето во нашата градска вадаци моментално изучуваат кои во наше училиште и на средните музички училишта во државата и на факултетот за музичка уметност во Република Македонија околу моментално 40 учени. Тоа е за поздравување. И едно извинување што дел од моите ученици кои се моментално на студија и кои завршиле веќе магистри, денес не се присутни, кои сакаат да присутствуваат на овој вака овој манифестација, од оправдани причини се извинуваат оние. Денес имаат исто настап во Скопје, а тие се работили во опери, во филхармони или во мојни оркестри. Уште еднаш голема благодарност за поканата. Ова вечер во делот на нашата програма исправни композиции да бидат присутни за ваше дуо, кои во мојата педагошка работа биле присутни во делот на сето моје учење кон овие ученици, така да ќе се обратите со композиција од делот на класична музика, барочна музика, еверни, джез и на крајот етно музика и на. Сакам да го искажам чувството како педагог дека ќе видите во вечер дека се почнува овие мали деца да го видат почетокот и до кај може завршат. Така да ќе чуат многу звуци, така и вие ќе чуете што значи почетник и што значи ќе завршат трубач или веќе во форме трубач кој може да се представува во некој оркестар или солист. Инаку пред љубителите на музиката настапија млади и повозрасни музичари на труба и други дувачки инструменти, а трубата е омилениот инструмент кој плени многумина. На програмата синок беа популярни мелодии и дела кои се изведуваат во наставата и на факултетите за музичка уметност. Публиката сите ги награди со голема плус. Значи, се исплати трудот на Златко Јованов, трубата да ја засакаат многу музичари. Како успешен наставник Златко, Лотавадаци, с тоа што го направи да школата Лотавадаци потруда да биде едно од најдобрите, мислам дека сето тоа како мисла што бива во тој период денеска се остварува и ме прави да бидам пресречен. Можеме да се осврнеме малку поназад и на историјата за трубата во Кавадарци. Јас кога бив во средна школа, свиревме со групи во младски дом, тука знае директорот и другите, имаше многу посетеност. Ама имаше неколку луѓе што на вистина ќе ме сретне на чаршијата. Едниот од нив е професор доктор Тенков, знаете по филозофија, Фидел Тенков, тој беше љубеник во трубата. Но првиот кој што свиреше на труба во Кавадарци, тоа е Трајче Елински, точно Трајковски мислам дека се трубат за неговата фамилија, и живеат негде каше колега Шлемовка, што ја учи во основно училиште одека. Толку влюбеници во овој инструмент и може да ви кажам дека овој инструмент денеска е наречен кралица на музичките инструменти.